Во тек е поднесувањето за независните кандидатури за градоначалници за предстојните локални избори. На повиток за независни кандидатури за градоначалници од Вилчево и Македонска Каменица, за сега се само две. Вчера до Државната изборна комисија во Вилчево, како независен кандидат за Македонска Каменица, кандидатура поднесе Миран Митревски од Македонска Каменица. Пред него, според информациите од Државната изборна комисија за независен кандидат, кандидатура има поднесено уште едно лице од Македонска Каменица, а во најава се шпекулираат уште двајца независни кандидати, со што во Македонска Каменица, според првичните информации, за градоначалници ќе се борат четворица независни кандидати, доколку ги соберат потребните подписи за подршка и кандидатите од двете неголеми партии, Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО-ДПМНЕ. Инаку Миран Митревски, кој што вчера ја поднесе својата кандидатура, и председател на Еколошкото друштво Здравец 2002 од Македонска Каменица. Митревски од локалните избори очекува подршка и добар надпревар со останатите кандидати и доколку ја добие довербата од граѓаните, неговата програма ќе биде богата со проекти од социјалата, инфраструктурата и туризмот. Денески официјално поднесувам кандидатура за независен кандидат за градоначалник на Општина Македонска Каменица со советничка листа која содржи 11 советници. Очекуваме дека добар резултат и ќе имаме добар надпревар со останатите кандидати за градоначалници на Општина Македонска Каменица. Дека ќе придонесеме со нешто новитет и нови идеи и нови проекти за подоброто на Македонска Каменица. Ние ќе предложиме своја програма веќе која е готова и која се предвидени повеќе од областта на инфраструктурата, од областта на социјалата, од областта на туризам, кој ќе ни е главен фактор во изборната кампања. Од ВМРО-ДПМНЕ во трката за градоначалник влегува Димче Атанасовски, додека од СДСМ се уште нема официјално објавен кандидат за градоначалник, но се шпекулира дека сегашната градоначалничка Сонја Стаменкова повторно ќе ја бара довербата на граѓаните. За Вилчево, за сега официјални кандидатури за градоначалници, објавено има само Социјалдемократскиот сојуз и тоа актуелниот градоначалник Горан Трајковски. ВМРО-ДПМНЕ официјално нема објавено кандидатура, но се поизвесно е дека ветеринарниот доктор Николчо Стојменовски ќе му биде против кандидат на сегашниот градоначалник Горан Трајковски.